Во тек е втората фаза од истражувањето кое се врши на Цареви Кули. Во првата фаза беше откриена и црквата во подножјето на Цареви Кули, која била дел од урбаното јадро на средновековна Струмица, а според архитектурата, како и скромното сликарство, датира од периодот од 13 и 15 век. Со ископот се дефинираат димензиите на црквата, која била во должина од 10 до 20 метри и ширина од 5,90 метри. Завод и музеи Струмица по завршувањето на првата фаза во догледно време ќе ја промовира и издаде монографијата, со која ќе бидат опфатени сите резултати добиени врз основата на истражувањето. Истата, согласно процедурите, ќе се издаде, а истовремено ќе добие и значење по појавувањето во јавноста. Нема да застанеме тука. Цареви Кули се наоѓа и во програмата и на Завод и музеи Струмица, но и во новата програма, нели, на Владата на Република Македонија, така да со одредена динамика, согласно процедурите и согласно Законот за заштита на културно наследство, Завод и музеи Струмица, значи, ќе продолжи со истражување на Цареви Кули. Цел на истражувањата, кои се поддршка на Министерството за култура, ќе продолжат и оваа година, беше откривањето на целосниот габарит на црквата и следењето на фазите на нејзината изградба, како и откривањето на пространите архитектонски и културолошки карактеристики на објектот и утврдување на стариграфските слоеви и хронологијата.